Вака, шо мислиш шо на женскиве најмногу ги привлеквит кај машкиве? Дали, на пример, мислиш дека величината е битна? О! Поздрав, Емилио! Јас сум Ники Чепнете бицепс за почитал! Прво поздрав до овој, до Саши, ти да се поздравим само до коментари со хештег Ники Свем. Најака фамилија во Охрид и пошироко. Денеска правиме анкета со вас. Сонце, престани да си. Значи, денеска правиме анкета со вас да видиме шо мислите, прашањата ќе се, шо мислите шо најмногу ги привлекви на женскиве, на машкиве, сфаќаш? Да говорам. Прашањата ќе бидат као отиба на шо на женскиве ги привлеквит кај машкиве, шо најпојќе, на пример, да речеме кола, пари и, на пример, тоа. Абе, мене ме привлеквит кај машкиве. Тој одговор најмногу што ќе биде даен, тоа ќе сватиме дека е најточен. Искрено, што мислите вие? Што мислите дека најмногу ги привлекви? Јас мислам парите. Сега, брат, ќе си земеш ти едно Порше. Не мора ништо. Во право си. 2019. Во право си ти, ги пами на женскиве, немај. Слушај ме вака брзо, значи, одговор. Вака, шо мислиш шо на женскиве најмногу ги привлеквит кај машкиве? Па, не знам. А, не знаеш, не знаеш, кажи парите! Парите или животот? Не, најсериозно, најсериозно, се што се зезаме, мислиш дека парите, на пример. Во моментов се тресам и не знам што да кажам и затоа Добро, се извинувам, не знам што да кажам, искрено. Се каналот се. Што мислиш, на пример, еве, дали ти би трчала по некој што има пари многу? Не, нема шанси. Некој што има, на пример, премногу, да речам, колишта, такви глупости. Не, ја би трчала ако е добар према мене, љубезен, ако ме цени и така. Така е, лепо ти се. Чекај, чекај, чекај. Значи, сакам да ти кажам дека премногу те сакам, дека најголема желба ми е да те запознам и иначе ако правиш, пример, еве митап во Прилеп, ајде молам те, донеси го Ставре, сакам да се сликам со вас. Тоа е тоа, лепотице, најмногу те сакам. Значи, те сакам, те. Најмногу те сакаме. Голем поздрав до момичево што се јави, не знаеме кој е, така да. Иначе не најреално. Брат, не можам да гледам. Чекај, слушај ме се. Брзо, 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 три пат прашање имаме. Најмногу што те привлеквит кај машките? Кај машкиве. Мускулите. О, добро, ти си признаваш, ти си признаваш. А дали те привлекви тоа да имаш пари, на пример? Не. А, на пример, коли, мотори да имат? Не. Ами не лажи, ај не лажи. Те гледам во очите, те гледам во очите. Остај тоа, што мислиш најмногу на женскиве што ги привлеквит кај машкиве? Сега ти кажа, бе. Не, ама за нејзе, за нејзе правевме точно. Што мислиш, дали парите се пресудни? Не. Ами не, ај не лажи. А вака, јас да те прашам нешто. Што мислиш што ги привлеквит машкиве на женскиве? Обратно тоа. Телото. О, така е, убајно. Да. Ало, имаме најбрзи прашања за тебе. Брзо, брзо, брзо. Значи, дали си спремна да одговориш? Да. Што мислиш, што најмногу на женскиве ги привлеквит кај машкиве? Телото. О, дали се согласувате? Да, да. Да, да, значи, друго, дали тебе те привлекви некој кој имат пари, на пример, коли, мотори? Не. Не лажи се. Сега како излажам? 100 од 100. Јас те привлеквам? Со вакви чорапи мислам дека привлек. Дали, на пример, мислиш дека величината е битна? Не. Не? Не, па абе, сега како колку влегли. лаж, колку лаж. А викам сакам да ми бидат голем. Добро, фала убајно, биди ми поздравена и се најубаво. Иначе да, ова да не се буните, а, машки кај се. Значи, да, машките следно видео. Ќе направиме ваква анкета со машки. Затоа што женскиот нормално одговараат што најмногу привлекви. Што најмногу? Што мислиш дека најмногу ги привлекви на женскиве кај машкиве? Кај машкиве, да. Не знам. Абе, како не знаеш, слушај сега, слушај. Вака, дали ти е битно, дали ти е битно да има, на пример, не. Дали ти е битно да имат пари, коли, на пример, да има мотори? 100 евра. Или ко Ставре Лада, на пример, тој ја те повози во багажот. Не е битно ништо, да е добар. Да е добар, да е добар, значи, може да ми пишеш. Па ние сме добри, прати. Имаме и лајкови на Инстаграм. Значи, прати, што мислиш кај женскиве, што ги привлекви на машкиве? Значи, овој, вајда, карактер. Кој Еј, не лажи, брато, пари! Не лажи, пари се, брат. И кучево. Карактер, браќа. Абе, каков карактер, остај парите, батуле, Порше да имаш, замисли се ти. Да виш шо е лепење. А? Тоа е втора работа. Да имаш 2 милиони на YouTube. А што мислиш, дали ги привлекви величината, брато? Кога ќе видат, нале, чекај, стој, кога ќе видат, нале, то до коленца. Тој, брате, 20, 30 цела и доволно. Многу се, брато, јас мислам. Не, бе, за нас не се. Не, остај што се зезаме. Слушај, бе! Чекај, бе! Дали ти е битна величината? Дали ти е битна величината? Не. Е, па, значи, цекна. Значи, ние му има поминиме. Значи, мој име не да влезе. Е, остани тоа. Дали, шо мислиш вака, дали шо те привлекви тебе, на пример, најмногу кај машко? Се што имаш ти. О! Тебе те земам за жена, жими се. Земи ме. Еј, остај тоа. А, шо мислиш? А шо има Никикс ништо? Значи, Никикс клошар. Добро, остај са тоа. Сакам јас клошари. О, па, на сите, значи, тројца треба да не, не, мене, мене. Шо мислиш на женскиве, шо најмногу ги привлекви кај машкиве? Карактер? Карактер, пари е све овде. Дали мислиш парите дека се на прво место? Јас кажувам за мене. Ти си, значи, Ама не, еве, отприлика, отприлика, шо мислиш, дали тоа ги привлекви парите на женскиве? Па јас мислам не. Јас бе сакам. Јас. Добро, фала ти уба, бидим поздравена, Фала те, све најубаво. Сакаме тројцата канал секога. Шо ги привлекви на женскиве кај машкиве најмногу? Брат, парите 99,9. Добро. Него што викат карактер. Брат, каков карактер пред камера, карактер? Сите, значи, објасни се, бре, објасни се, бре. Значи, сите што, чекай, уште некоја медија ќе се приклучи. Да, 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 ајде. Значи, сите овдека на камера као, а, карактер, карактер. Ќе му пишете во она, а најмногу што привлекви, ам да има пари ова она. А вака на камера. Тоа, Ставре, објасна, објасна. Карактер, Ставре. Карактер. Браво, Ставре, објасна. Тоа е тоа. Лајкнете, сабскрајбнете, станете Никикс. А ние се гледаме во следно видео. Па, па, Инста се кла.